Започнаа градежните работи за рехабилитација на државниот пат делница Јагуновце – Пршовце, патен правец кој ги поврзува населените места во општина Јагуновце со населените места во општина Теарце. Активностите треба да завршат до 15 мај, до кога ќе биде воспоставен и посебен режим на сообраќај. Од понеделник до сабота нема да се сообраќаат возила во периодот од 13 до 17 часот. Се наоѓаме на регионалниот пат Јагуновце – Пршовце. Како што гледате, можете да снимите, денеска отпочнуваме со асфалтирање на патот во должина од 5 километри. Овој пат е значаен за сите граѓани на општина Јагуновце за поврзување со град Тетово и со граничниот премин Јажинце. Овој проект го ветивме во предизборието и не застануваме тука. Во 2018 со помош на Владата на Република Македонија ќе се отпочне со работа исто така со регионалниот пат Желино – Јагуновце. Предвидениот рок за завршување на градежните работи е 15 мај. Од денеска почнуваме со финалната фаза на асфалтирање и според предвидената динамика планираме да завршиме до рокот кој што го имаме. Се работи на полна ширина, асфалтирање на полна ширина од 6 метри во должина од 5 километри и ќе се работи во попладневните часови од 13 до 17 часот. Времениот режим на сообраќај ќе биде затворен во согласност со основниот проект за сообраќајно решение. Известени се локалните полиции и локалните општини, како и местните заедници. Се работи за ставање на нов асфалт? Да, овој проект, како што гласи во името на проектот, ова е рехабилитација на регионален пат Р2234, делница Пршовце – Јагуновце, односно се работи само на асфалтирање на патот, на бечкиот слој, санација на локалните дупки и чистењето на каналите. Инвеститор на градежните работи за рехабилитација на овој патен правец е Јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија.